Учениците од основните и средните училишта од денеска се вратија во училиштата и започнаа со настава од второто полугодие од учебната 2022-2023 година, по продолжениот зимски распуст. Кочанските основни и средни училишта подготвени ги пречекаа учениците и наставата започна на време. Наставата од второто полугодие започна во најдобар ред, онака како што очекувавме, сите ученици се на училиште во прва смена, сите наставници се присутни, нема последици од пандемијата која што беше сега, односно од вирусите кои што граѓаните беа зафатени во овој период. Така да наставата се одвива во најдобар ред, се надеваме дека исто и така ќе се случи и во втората смена, бидејќи знаете дека одиме во две смени во училиштето и дека второто полугодие ќе си започне и ќе заврши онака како што е предвидено. Од училиштата додаваат дека се снабдени со огрев и чистени се училишните простории, што значи дека второто полугодие ќе се одвива непречено. Од Министерството за образование и наука пак велат дека ќе се разгледува и можноста второто полугодие од оваа учебна година наместо на 10 јуни да заврши на 14 јуни, за да бидат одработени сите 180 работни наставни денови.